Ве поздравуваме од кулинарското училиште FJ, кој што слави веќе една година постоење како кулинарско училиште и веќе се наоѓа на нова локација. Што се може да се научи во овој кулинарски простор, какви се кулинарски вештини можете да дознаете и да добиете со курсевите кои што ги организираат во кулинарското училиште FJ. Ова утро ќе дознаеме од еден од основачите на кулинарското училиште, Филип Чаловски. Филип, ви благодарам што не примивте ве во вашиот нов простор, токму овде каде што се одржуваат сите кулинарски курсеви. Така, добре ни дојдовте. Задоволство ни е да ви бидеме денеска домаќини ова утро. Као што гледате, нашата нова локација е веќе спремна. Свеченото отварање беше на 15 декември. И помина многу добро, задоволни сме и можам да кажам дека од денеска веќе стартуваме со нашиот прв курс. Го очекуваме нашиот соработник од Белград, Ненад Стојанович, кој што ќе одржи курс за кафе. Што да кажам, новата локација, како што гледате, имаме поголем простор, имаме поголеми можности. Апсолутно ги користиме пред се за нашата, за главниот фокус, кој што е едукација и ширење на знаење. Значи имаме дел кој што користиме како кујна за сите наши курсеви, кој што се за готвење, за кафе, за се останато што можете да го видите на нашиот Instagram профил. Таму ни е најавен распоредот веќе за декември. И покрај тоа, тука имаме и дел кој што ќе ни биде еден вид училница за теоретска настава, каде што за подолгите курсеви учесниците ќе имаат каде да ги слушаат своите ментори и да можат таа теоретска настава да ја примат на вистински начин. Понатаму имаме дел за дегустација и дел за тимбилдинг ивенти, буквално настани скроени по мерка на гостите. Значи, fine dining настани, настани со специфичен карактер, да кажеме, мали групи на луѓе кои што сакаат внимание, кои што сакаат некоја повисоко гастрономско искуство. И така да кажам, среќни сме. У новите простори се наоѓаме на Јадранска магистрала број 58, тоа е Визбегово, веднаш до бензинската на Мак Петрол. Друго што да кажеме, значи продолжуваме со исто темпо, ви најавуваме многу интересна содржина веќе од јануар, декември, како што може да видите, ние речиси распродаден, курсот за кафе е многу актуелен и многу сме сретни да кажеме дека имаме поголем простор да понудиме за повеќе учесници, за минимум 20-тина, па и до 25 учесници може да го слушаат мастер-класот, кој што е еднодневен, нели? И покрај еднодневните мастер-класови имаме и курсеви кои што се акредитирани, кои што исто така заинтересираните ентузијасти или луѓето кои што сакаат да ја насочат својата професија и својата кариера во кулинарството, гастрономијата и угостителството, може да се стекнат со акредитирана диплома во делот на неформално образование. Имаме акредитирани курсеви за готвач, пекар и сладкар. Тие ги стартуваме од јануар, така да сите заинтересирани може да не контактираат дали на нашиот вебсайт, дали на телефонскиот број кој што е објавен, дали на имејл. Така, Филип, од какво значење се ве, колку сакаат кај нас пред се луѓето да изучуваат нови работи, но и правилни работи за кулинарството, затоа што навистина е една голема професија која што бара многу работа. Само сакам да напоменам, Ивана, зборуваме за училиште кое што ќе понуди и курсеви и за сомелиери. Тука ни е винаријата Камник, како наш партнер во бизнисот, која што ќе понуди сериозни курсеви за луѓе од винскиот свет. Ќе имаме курсеви за ресторан менеджери, ќе имаме курсеви за се што значи угостителство во целина. А како кулинарство, што да кажеме, знаете, и сите се попопуларно станува.
едноставно интернетот е преплавен со рецепти, со овие блогови, не знам ни веќе како се викаат, вебсајтови кои што нудат брз рецепт, кои што нудат многу интересни видеа, туторијали, така да се повеќе станува популарно, се повеќе стануваме свесни што јадеме, како се храниме, стануваме свесни за интернационалните кујни, стануваме свесни дека не се само локалните вкусови интересни, има што да се вкуси и надвор од нашите граници, да речеме, како да кажам, има многу интересни суровини, веќе дојдоа во Македонија увозни, кои што нудат една голема палета, нудат еден голем избор на рецепти кои што може дома готвачите да си ги експериментираат. Така да се повеќе кулинарството зема замав и мислам дека тоа се уште ќе расте, ќе биде во раст. Наше е да им ја доловиме, да им го доловиме занаетот квалитетно, знаењето да биде пренесено квалитетно, автентично и луѓето што ќе дојдат во нашето училиште, целта ни е на еден менторски начин да ги насочиме вистински да ја разберат професијата како би требало да ја конзумира, како би требало да се развиваат во своите кариери. Така, Филип, една година постоење веќе на кулинарското училиште, предходно нели консалтингот постои веќе шеста година, но што покажува и праксата во изминатата година? Сакаат ли да се дообразуваат и да изучуваат нови навики, нови вештини, нови работи сите оние кои што се дел од кулинарството? Апсолутно да. Имаме многу голем број на кандидати кои што сака да се дообучат, да се доостручат во тоа што го прават. Нудиме стварно интересен и автентичен, значи, пристап, кој што редко каде може да се сретне во нашата држава. Им даваме некои тајни на занаетот, кои што се навистина актуелни. И тоа све не прави доста популарни, нескромно ќе кажам. Гледаме да ги следиме сите светски гастрономски трендови, подеднакво и сите трендови што се случуваат во угостителството. Тука ќе ги спомнам моите партнери во бизнисот, Златко Таневски, само што ни се врати од Франција, ни донесе свежи идеи, беше во еден институт на занечи во Клермон-Феран, кој што нисто така партнер, работеше и во ресторан со Мишелинова звездичка, се врати со многу свежи идеи, со тука е Јовица Сотировски, кој што моментално е на службено патување, спрема еден сериозен проект, за кој што ќе ви најавиме веќе од јануар. Така да не застануваме, неуморни сме, пасијата не, да кажам, не мотивира и не прави да се повеќе и повеќе најдеме теми, се повеќе и повеќе најдеме експерти од областите и да навлеземе длабоко, суштински во сите теми и да поставиме еден синоним за квалитетна знаење, еден синоним за квалитетна стандард кој што после одредено време ќе биде видлив за обичниот конзумент на угостителството кај нас и во нашите простори. Да, оно што можев да забележам, делот курсевите кои што ги имате е секако курсот нели за пастрмајлија, па ајде во кратки црти само што е потребно за добра пастрмајлија и што за вас представува добра пастрмајлија. Па не можам да издвојам дека некој елемент е поважен или помалку важен, автоматски ќе сгрешам. Секој еден детал е битен во било кое комплексно јадење како што и пастрмајлијата, така да ќе имаат учесниците можност да го научат едно од моите омилени теста, кое што е, пак ќе кажам, хибрид метода. Користиме еден преферментот, кој што веќе ние скоро 6 години го одржуваме, тоа е дивиот квасец. Користиме и обичен квасец, така да ќе направиме едно супер тесто, на кое што јас сум работел веќе неколку години и ми се покажало како супериорни во домашни услови. Ќе правиме една интересна маринада за месото. Нормално, најбитни се квалитетните состојки, тука да немаме дилема. Меѓутоа, сакам да кажам, ќе откриеме неколку мали тајни, кои што ние, уз нашата работа, сме ги дознале, ќе им ги дадеме на
нашите учесници во тој курс, така да ќе направиме една, да речем, врвна пастрмајлија и понатаму ќе ни ја даеме техниката и на нифе да вежбат и да се усовршуваат. Верувам дека ќе биде вистинско уживање, како за сите оние кои што ќе бидат дел од сите курсеви кои што се планираат еве и за во новата година од кулинарското училиште. Да, само би порачал до сите гледачи да не следат и ќе ги најавиме набрзо и за јануар курсевите. Највеќе можете да не пратите и да се апдетирате за сите информации на нашиот Инстаграм профил FJ Culinary School. Ви посакувам убав ден и ви благодарам за можноста. И Златко Таневски е ова утро заедно со нас, исто така дел од основачите на кулинарското училиште FJ. Златко, ќе ти посакам добро и убаво утро. Многу убави зборови слушнавме за тебе, но ајде ти да ни го пренесеш еве искуството кое што го доби во Франција и што за тебе представува да се работи, да се биде дел од ресторан со Мишелин звезда. Добро утро. Пред се, добро дојдовте во нашата нова локација. Како и во старата, ние тука ги имаме и предходните активности. Како што предходно спомнавме, бев исто во Франција. На краток период работев, т.е. добивав обука во Институт за занаетчи, каде што ги помнав сите оддели, готвач, сладкар, пекар, работев со сите готвачи кои се вработени таму, а исто така примив обука и во ресторан со Мишелин звезда во градчето Клермон-Феран, каде што се стекнав со многу интересни знаења, многу би применувале тука во нашето училиште, многу би споделувале со нашите студенти, ученици и сите кои доаѓаат тука. Што е највеќе што ти остави најголем впечаток, што до сега верувам дека не си го слушнал, не си го знаел, а што го научи од таму и секако со задоволство ќе го пренесеш на сите оние кои што ќе бидат дел од некој од курсивите кои што се одржуваат во кулинарското училиште? Па можам да кажам дека има доста впечатоци, доста интересни работи, сепак нови намерници, некои нови техники на готвење, сето тоа добро, можеме да кажеме, како го запомнив, го впивам мене, со што би го пренесувале натаму тука кај нас. Златко, кои се тајните еве на доброто готвење? Пред се, да фокусот да ви биде во тоа што го правите, да не ви бега фокусот и да го сакате тоа крајниот производ што ќе излезе. Да имате визија како ќе изгледа, сепак, пак ќе се навратам да биде фокусот 100% во тоа што го правите. А што е најтешко кога станува збор за готвењето? Тоа е комплексно, не можеме да кажеме дека е нели едноставно, секој на свој начин си има некој свој навик нели во готвењето, но што е она најтешко кога станува збор еве за професионално готвење? Сепак ако сакате да готвите и ако сте влюбени во тоа, нема тешко, ќе најдете пат, ќе стигнете до тоа што сакате, нема тешко. Верувајте. Тоа е интересното во оваа професија. Ти благодарам, Златко. Ви посакувам секако на целиот тим кој што напарно и неуморно работите во создавањето на кулинарското училиште, во сите новитети и нови курсеви кои што произлегуваат токму од овде за сите оние кои што сакаат да научат нешто плюс за кулинарството. Дали тоа ќе биде нивната идна професија или пак може би е секашна професија, но сакаат да се надградуваат и да научат нови нешта, нови навики, нови работи поврзани со кулинарството. Ви благодарам и вашето не гостивте и ви чекаме наредна прилика. Ви благодарам.